Почитувани граѓани, почитувани новинари, се што ВМРО ДПМН прави со месеци и овде во собранието е деструкција. Неодговорно действување на штета на граѓаните и државата и безобразно ширење невистини. Христијан Мицкоски заедно со неколку негови подржувачи со месеци ги тормозеа граѓаните со фатаморганата дека станува премиер. Ја лажеа јавноста дека само што не направиле ново парламентарно мнозинство, дека владата ќе падне. Со месеци пратениците на ВМРО ДПМН не влегуваат во салата кога се одржуваат седници со цел да не се исполни кворумот за работа. Истовремено, преку комисиите со кои председаваат членовите на нивна пратеничка група, ВМРО ДПМН се обидува да го кочи носењето на важни законски решенија во интерес на граѓаните и во интерес на државата. Законот за клинички центар, закони за поддршка на земјоделците, за зголемена енергетска ефикасност, Законот за внатрешни работи се само дел од законите кои ВМРО ДПМН по секоја цена се обидува да ги блокира. Сето тоа им се удри од глава на седницата на која беше изгласана довербата на владата предводена од СДСМ. Потонаа сите лаги на Мицкоски, а ВМРО ДПМН доживеа нов пораз овде во собранието. Без никаква намера да се мешаме во внатрешните состојби во опозицијата, можеме само да констатираме дека се потврди и докажа дека упорните лаги на Мицкоски за некакво ново мнозинство и пат на актуелната влада се фатаморгана, наменета исклучиво за внатрешно партиските потреби во борбата за превлас во Белата палата. Колку повеќе Мицкоски е загрозен внатре во партијата, толку повеќе неговите пратеници ја обструираат работата во парламентот. Откако доживеа нов дебакал, крајно време е да престанат да се препелкаат, бидејќи се подлабоко тонат во жива кал. Внатрешните пресметки во ВМРО ДПМН не треба да се прекршуваат врз грбот на граѓаните. Заглавени во старата режимска матрица, веќе толку се отсутни за аргументите што не можат да препознаат дека блокираат законски проекти кои се од витално значење за сите граѓани на државата, без разлика на етничка, верска или политичка припадност. Пратениците од ВМРО ДПМН имаат шанса да се вразумат, да научат од овој пораз и конечно да се престројат на страна на граѓаните и на страна на државата. Ние, како одговорно парламентарно мнозинство, со или без ВМРО ДПМН, продолжуваме да носиме законски решенија важни за иднината на нашата држава. Ви благодарам.